Во рамките на предизборните активности, СДСМ и коалицијата Можеме синоќа на Поникво на локалитетот Аеродром со ограничен број на присутни одржаа трибина на која пред симпатизерите, граѓаните и активистите на СДСМ ја презентираа својата предизборна програма. На Кочанчани најпрво им се обрати кандидатката за пратеник Марија Ангелова, која потсети на започнатите проекти во изминативе 2,5 години кои успешно се реализираат во Кочани и ја побара поддршката на Кочанчани за да се продолжи со понатамошното инвестирање за подобро Кочани. Нашиот план за следните 4 години се базира на градење стабилна, развојна и конкурентна економија, европски здравствен систем, посветен на потребите на граѓаните, зелена и еколошка средина, општество кое ги потикнува младите, војакнење на нивниот предприемачки дух, држава која е рамо до рамо со најсилните, не само во најмокниот сојуз на светот НАТО, туку и како дел од Европската Унија. Лажните патриоти кои се кријат зад историското ВМРО најавуваат дека ќе градат детска градинка, а имаа цела деценија да го направат тоа. За жал, во Кочани не ја предвидува во урбанистичките планови. Затоа пак владата на СДСМ не само што ја испланира и обезбеди средства, туку градинката веќе се гради. Носителот на листата во изборната единица 3 Лјупчо Николовски вети уште по голема грижа за земјоделците и редовна исплата на субвенциите. Председателот на СДСМ Зоран Заев од Кочани ги повика граѓаните да донесат важна одлука со која ќе продолжат преговорите за влез во ЕУ, а со тоа до крајот на мандатот ќе се зголеми и просечната и минималната плата и ќе се развие економијата. Според него, третата изборна единица во која спаѓа и Кочани е многу важна и тука очекува коалицијата Можеме да извои, како што рече, убава победа.